Во 2011 година го видовме како победник на Макфест, а извесен период пред тоа беше дел од музичкото талент шоу М2. Зоран Илиев, момчето од Штип, повторно и се враќа на македонската естрада. Овој пат има и одличен повод за тоа. По 6 години музичка пауза од естрадата, Илиев се посвети на ноќните свирки низ Македонија. Се ориентирав на ноќните настапи, бидејќи тие мислам дека ми треба најмногу, тоа го сакам најмногу да го работам. Сакам секојдневно да пеам пред голема толпа на луѓе, но го правам тоа за викенди често, доста често. Лажеш пак е нова песна со подкрепа на видео приказна. Има приказна како песната се викам "А лажеш пак". Значи целата приказна е како некоја девојка сака да ме излаже пак, но јас си кажувам дека јас им велам дека до тука е толку е, нема потреба повеќе да ме лаже. Лажеш ти до сада, лажеш пак без причина. Новата песна и спот ќе доживее и промоција во повеќе градови низ нашата земја. Следни градови во Македонија се Кавадарци, Гевгелија, Штип и Струмица. Тие градови се градови кај што најчесто и настапувам. Главниот виновник за Илиев повторно да го видиме и слушнеме со ново музичко парче е неговиот близок пријател и соработник. Оваа песна ми ја правеше Столе Аврамов од Кавадарци. Еве ќе го поздравам, значи тој е комплетен автор на се. И баш ми е драго што успеав да има ваква песна. Јас сум премногу задоволен и сум премногу благодарен на него што ми направи ваква песна, бидејќи живееме во некое модерно време на модерна музика, малку поразлична од претходните години. Моите планови за оваа година се да изведам уште 2 песни минимум. Значи со него имаме со истиот автор, имаме направено околу 5 песни кои што стоат во фиока, така кажано. До крајот на годината да извадиме уште 2, ќе бидам јас задоволен и тој ќе биде задоволен. Со тие 2 сакам да направиме и исто спот како сега за што има за оваа песна. И така да мислам дека ќе бидам со 3 сингла годишно задоволен. Се надеваме ова е само почеток на уште една музичка приказа на македонското естрадно небо со потпис на Зоран Илиев. Остани и кажи ми колку вреди секој миг.